22 јануари е 22-иот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 343 дена. 1561 година е роден Франсис Бекон, француски филозоф, научник, есеист и државник, еден од основачите на модерниот материјализам. Познати се неговите дела Органон, Нова Атлантида и Есеи. 1775 година е роден Андре Мари Ампер, француски физичар и математичар, основач е на електродинамиката. Ја заснова теоријата на магнетизмот во нераскинливата врска со електрицитетот и го пронајде и го проучуваше заемното дејство на електричните струи. 1771 година, Шпанија потпиша конвенција со Велика Британија за отстапување на Фолкландските острови во Атлантскиот океан. По добивањето на независност во 1816 година, Аргентина се стекна со право на нив. Воената хунта на Аргентина во април 1982 година се обиде да ги окупира островите со распоредување на 10.000 војници. Два месеца подоцна британските трупи повторно го зазедоа тој архипелаг, претходно поразувајќи ги аргентинците. 1788 година, во Лондон е роден Џорџ Гордон Бајрон, англиски поет. Тој беше олицетворение на слободен човечки дух во бунтот против поредокот и рамките на тогашното општество, па оттука и неговата голема популарност кај европските народи, кои беа под еремот на тугинскиот и на домашниот деспотизам. Негови најголеми поетски дела се Чајлд Харолд, Каин, Манфред и Дон Жуан. 1941 година, италијанските сили во Втората светска војна пред британската Осма армија по 11 дена опсада капитулираа во Тобрук во Либија. 1997 година почина Ордан Петлевски, македонски сликар, една од клучните фигури на современата македонска и хрватска ликовна уметност. Бил еден од иницијаторите за основање на Музеот на современата уметност во Скопје во 1963 година. 2001 година почина Радослав Стојанов, солист, водач на виолончелистите на Оркестарот на операта на Македонскиот народен театар.